Замрзнувањето на цените на основните прехранбени артикли од страна на владата за добар дел од бизнис секторот било очекувано. Но сите се со резерва колку ќе успеат да издржат пред се околу време траењето, бидејќи цените на репроматеријалите постојано растат. Во Струмичката Алмакс, која произведува масло за јадење од сончоглед, вела дека ќе го издржат ценовниот притисок до февруари. Се разбира дека ќе издржиме два месеци. Целиот капацитет ќе го дадеме во служба на нашата држава и се надеваме на пролет да дојдат подобри времиња. Македонија е зависник од увоз на суровини. Ние немаме доволно капацитет за производство на сончоглед. Ние зависиме од увоз од други земји. Исто така, покачени се цените на пластиката, на сите репроматеријали, струја, етикети, за се. Се надеваме дека пролет ќе биде подобро, ќе се намалат цените. Пише вели дека проблем ќе биде доколку се замрзнат цените на подолг рок. Тогаш според него ќе мора да се размислува за субвенционирање од страна на владата. Сите сме на исто мислење. Споделуваме, но се надеваме да ја поминеме кризата сите заедно. Што може да пренесеме сите во таа криза? Што во случај ако владата ја проложи оваа одлука за замрзнати цени и напролет? Заедно ќе донесеме решение. Владата или да даде субвенции, или ќе најдеме други решения. Се надеваме на заедничко решение. Со одлуката на владата затечени се и мелничарите. Според нив нелогично е да се замрзнат цените во услови кога на пазарот се чувствува недостиг на лемно жито, а цената на електричната енергија расте. Дело струмичките мелнички капацитети делат дека килограм пшеница увезуваат по 21 денар и не знаат дали ќе ги покријат произведените трошоци. Мелничарите преку Мелничко-пекарската комора ќе бараат од владата интервенција од стоковите резерви со жито по пониска цена или пак да им се доделат субвенција од 10 денари за килограм брашно. Во спротивно, ќе мора да ставаат клуч на своите капацитети, оти трошоците, како што велат, од ден на ден им се зголемуваат. Владата вчера донесе одлука да ги замрзна цените на основните прехранбени артикли во трговијата на мало и големо на ниво од 1. декември и исти да траат до 31. јануари идната година.